Сообраќајни знаци, семафор и пешачки премин. Ваква беше импровизираната сообраќајница поставена во Основното училиште Лирија. Првачињата заедно со полициски службеник поминаа улица. Правилно, онака како што треба тоа да го прават секој ден. Треба да се запали зеленото светло за да поминеме улица. Ајде, сега може да поминеме? Ајде да поминеме улицата. Како да ги заштитиме децата во сообраќајот се насловени сообраќајните едукативни предавања, во чии рамки беше и оваа акција. Целта на овие активности е подигање на сообраќајната свест и културата на учениците од најрана возраст. Сообраќајната култура, сообраќајната етика се учи уште од најмали нозе. Покрај тоа и децата, иако се многу мали, тие всушност учествуваат во сообраќајот како пешаци, велосипедисти и секоја форма на образование, секој начин на кој што директно или индиректно ќе придонесе за нивна поголема внимателност во сообраќајот и нивна поголема едукација, всушност значи поголема безбедност на децата во сообраќајот. За вакви проекти треба повеќе да се има во училиштата, бидејќи децата се навистина нашето богатство, кои треба да ги чуваме и да ги обезбедиме во патиштата. Бидејќи знаеме дека сега секој може да си има дозвола и си возат пребрзо, затоа треба да се внимава на нашите деца. Сите родители ги носат децата до дворот, потоа ги превземат нашите учителки и така одат до своите училници. Сообраќајната полиција периодов ги засили контролите во близина на училиштата, особено во периодите кога доаѓаат и заминуваат учениците од настава. Освен сообраќајни контроли, внимание се посвети и на узурпацијата на тротоарите, велат од Одсекот за сообраќај при СВР Тетово.